Родителите и старателите на учениците и во новата учебна година преку електронскиот дневник ќе добиваат неделни извештаи за активностите на нивните деца на училиште, соопштија денеска од Министерството за образование и наука. Неделните извештаи содржат информации за наставните содржини кои се реализираат, како и за активностите, оценките и поведението на учениците за време на престојот во училиште. Дополнително, родителите и старателите на неделна основа ќе добиваат и SMS пораки.